македонски, каде се собираме сите, така да ние Македонците доста сме дружелюбиви и еден со друг се на некој начин испомагаме. Риека, овде да споменам, не е така богата со многу Македонци, осем после 47. година, кога Риека готово беше празен град со иселбата на Талијаните од овој град и беше потреба да се створат некои работи, обрти и така натака, тогаш, овај, од Македонија се повикани доста Македонци, обртници. Следеќи бран, односно, овај, Македонци дојдуваат овде од 60 до 80 година, кога се створила можност за подобар живот, за работа и така, а не како печалбари, веќе да работа во Трети мај или во други фирми, се појавуваат техничари, инженери, доктори, стоматолози. И така да Риека сега моментално, овај, има околу 600 до 700 Македонци. Ние овде сме организирани во културно друштво со помош на градот, во кој ни е оможнено да ги развиваме културните и политичките наши потреби, така да на задоволство на Македонците и на пријателите на Македонија е формирано Македонско културно друштво Илинден. Сам не можеш да се облечеш. Значи, постојат делови, да речеме, најнарочито кај што е појасот, кај што треба добро да се затегнеш, значи, кој не смее, значи, дури се игра, дури имаме, значи, брзи делови кај што појасот треба да биде баш чврст, за да можеме да се фатиме за него и, значи, она, да не виси, да не паѓа, такви работи. Значи, негде околу 20 до пола сат да сме баш спремни како треба. Јел вруче у томе? О. Да. Не, немој питат колку е вруче. Стварно е. Те, значи, дојден сум од Македонија 2007 година. Тука сум дојден, еве, вака како турист, малку на море и така, малку на бањење и после тоа сакав да се вработам. После извесно време ја запознав мојата сегашна супруга Ивона Дуновски Митев. Па еве, пред година дена имавме, значи, ни се роди нашата мала Мари. Прво, кога слушнав за ова друштво, ми беше многу драго. Друго, кога се учвани во ова друштво, многу е подобро чувството кога настапуваш тука за Македонија него доле. Мислам, доле е исто добро, али многу е подобро чувство затоа што тука Македонците се ценени, ги ценат и едноставно кога настапуваш тука, тука те гледаат едноставно многу поинаку и едноставно играш со срцево, ето така. Баш со срцево играш. Дека Македонците, гледано глобално во Хрватска, се многу добро интегрирани во хрватскиот корпус, во Хрватска каде што живеат. Ние Македонците немаме чисти бракови македонски, имаме мешани бракови, така да младите, децата од некои наши бракови не се осеќат Македонци, а